Граница со Грција. Мирно, штама. Нема мигранти, нема бегалци, нема гужва. Нема ниту луѓе. И Конјска река, која надојде и однесе неколку животи во март 2016-та, сега е сува. Пресушена како и балканската мигрантска криза. Тука и таму ќе помине понекој гевгеличанец до блиските бавчи. Но ова идилична слика е само преку ден. Преку ноќ, сепак, границата не е толку мирна. Кrijumčarenето на мигранти се зголеми знатно затоа што големата бројка која беше во Република Грција на секој начин сакаше да го продолжи своето патување и да стигне до една од европските земји кој е нивниот крајна цел. Илегалните преминувања државната граница ни се детектирани најчесто на територијата на Гевгелија. И во одредени случаи имаме и на територијата до Иран и Меджитлија. Предпоставка е дека стотици мигранти секоја ноќ ја поминуваат македонската граница илегално, организирани преку шверцерските банди кои хараат во Македонија. According to the court papers, to the official papers, and the prosecutor order, there were over than 100 people smuggling every day, and each of them has to pay 1,500 euros to go from Greece to Serbia, to Belgrade. Тактиката на шверцерите со луѓе е со брзи и моќни коли да возат што повеќе мигранти и да заработат што повеќе пари. Тие моćни возила ги користат да во одредени ситуации на одредени наредби од страна на нашите полициски службеници да истице го сопрат своето возило, не ги почитуваат наредбите на полициски службеници, чак во одредени моменти со голема брзина поминуваат и доаѓаат до загрозување на безбедноста и на самите полициски службеници. Најчесто за преминување на Македонија се користат делниците на автопатот Гевгелија-Куманово. Имаме случај автопат Гевгелија-Скопје на место викано Белов, односно ресторано 113, тоа е непосредна близина на Демиркапија. Потоа имавме случај на автопатот Табановце-Куманово кај село Костурник, тоа е према северната граница. Имавме случај кај Прждевски споменик во непосредна близина на Демиркапија и Неготино, тоа е по стариот пат, не по автопатот. Имаме случај кај блок 407 во близина на село Удово и имавме случај на автопат Гевгелија-Скопје во близина на Беинска пумпа Руле Турс, тоа е некаде после Гевгелија на едно 15 км од Гевгелија. Само мал дел од мигрантите кои поминуваат илегално преку земјава бараат помош од невладината Легис, која има пунктови во Табановци и Лојане на северната граница. Официјално многу земји од Европа се фалат со тоа дека европската рута е затворена, што во суштина не е вистина и ниту практично може да биде затворена, без разлика колкава ограда сме ставили, колку полицајци сме наместиле на границата и каква опрема и да користат, сепак се случува и тие луѓе ние ги забележуваме по пат, исто така и полицијата сама ги фаќа некои од нив, но некои од нив не можат да бидат фатени и се уште ги има и поминуваат од Србија, од Грција кон Македонија со цел да поминат кон Србија. Најголем дел од нив ние ги среќаваме на северната граница. Скоро секојдневно има по некои, еве да речеме 10 до 20 луѓе максимум, кои што минуваат нагоре или пак надоле. За разлика од 2015 и 2016 година, кога мигрантите поминуваа низ земјата без да им плаќаат на кrijumчарите со луѓе, тоа денес е невозможно. Нивните услуги се скапоцени и за тоа тие дебело наплаќаат. За да истражи генезата на шверцот со луѓе низ Македонија, тимот на СКУП замина во Солун, моментално европската престолнина на кrijumчарењето со луѓе.
Ова е железничката станица во Солун. Ова е местото каде што се договараат сделките и каде што се плаќаат парите за минување низ Македонија. За цените и за начинот по кој тие заминуваат на запад, мигрантите и криумчарите се договараат слободно. Најголем дел од сделките се склучуваат во оваа недоизградена и напуштена зграда. Кога со нашата камера се појавивме таму, криумчарите веднаш се искомуницираа по телефон и се разделија. Едните заминаа во локалната чеилджилница, во сопственост на еден човек кој зборуваше на албански јазик, најверојатно поранешен мигрант од Албанија, а другите во спротивната насока. Тие овде ги пречекуваат мигрантите кои моментално ја користат копнената граница за да поминат од Турција во Грција. I met many migrants from Africa. Black men, yes. They told me that they have crossed through Evros River, paying, for example, 500 euros in smugglers, just to cross them from Turkish side to Greek side. But they are mostly individuals, not groups. Тоа што границата е затворена само го отежнува животот на мигрантите, но за жал, некој дебело профитира од нивната мака. Most of the control was made by the smugglers, and they were the ones that were controlling the area. So there was basically no other structure valid or in place so as to allow for the mass movement of people from a war-torn country to a safe destination. And it is for this reason that Europe was not ready and did not have the will that smugglers raised and got all this power. People will move. It's like water. You cannot block it. People will move. Скоп го снимаше Стефанос во куќата на бегалци во Кукуш. Оваа куќа изградена за бегалци уште пред 100 години е символ на движењето на луѓето. За жал, денешните мигрантски потоци ги движат шверцери. Досега грчката полиција ја сомничи најголемата шверцерска мрежа во Европа за криумчарење на луѓе. Оваа мрежа за 3 години заработила 15 милиони евра. A few weeks ago, there was an extradition from England to Greece. It was about a Palestinian guy that he's supposed to be one of the biggest chief of smuggling groups in Europe. It's officially announced. Now he's in jail, in Thessaloniki jail, waiting to go with the cart. It's supposed to be one of the biggest smuggling ring in Europe. The base of the ring was in Thessaloniki, especially in the train station area. Мозокот на оваа група е 27-годишниот палестинец Джемал Овде. Тој е уопсен минатиот ноември во Велика Британија, а пред некој месец се префрлен во Солун. Но колку тоа ќе помогне во намалување на шверцот со мигранти? Тоа што можеме да го знаеме во почетокот 2015 година кога го уапсија Али Баба, озлогласениот, кој што сите го спомнуваат бегалците кои што ги срќававме на рутата, тој најверојатно се уште во притвор или во затвор во Македонија, а за други луѓе не знаеме, но иако е тој, значи во затвор, гледаме дека се уште функционира криумчарењето и дека нема начин, најверојатно или пак нема интерес, ова да се реши едно за секој. Значи многу е деликатно, многу е тешко и не е толку лесно да се надвладеат сите овие банди. Македонските криумчари главно работат некои оперативни работи на терен за овие шверцерски рути. Во Македонија палестинските групи соработуваат со добро познатата група од Лојалне и од Арачиново и со Гевглиско-Струмичката криумчарска група. Постојат различни нивоа на тие луѓе кои што работат за криумчарите. Едните се оние кои што ги транспортираат, другите се оние кои што тоа го организираат, трети се оние кои што ги носат да ја преминат границата. Четврти најверојатно тие што им пружат некаква било каква логистика, шестите тие кои што ги земаат парите и слично. Битно е да самиот корисник на услугата, односно бегалецот или мигрантот, не знае со кого искомуницирал. Мигрантите на Балканот плаќаат на две места во Солун и во Лојане. Цената од Солун до Лојане се движи од 1000 до 1500 евра. Кои ќе стигнат до Лојане, плаќаат уште толку пари на бандите за да стигнат до Белград или до Суботица. Доколку пак немаат пари, криумчарите ги земаат во заложниство во Лојане. Таму куќите се полни со заточеници и каде шверцерите со оружје ги држат затворени како робеви се додека не платат за следната етапа. Често пати оние кои што немаат пари да го платат целиот пат, да речеме ако во износ од 1000 евра,
и имал само 200 евра, или ќе го држат затворен во некаков подрум, ќе му бара телефонски број од каде што доаѓа, да се место собере пари, да му пушти по Western Union, за да ги подигнат парите, за да си го отплати патот, да го продолжат, да го пушта да продолжи за Србија и за Унгарија, или доколку не му даваат можност да собере други луѓе, да им ја качи цената, за да може да си го наплати и својот дел од патот, за да може да продолжи понатаму. Така дел од мигрантите влегуваат во мрежата за криумчарење со луѓе. Од таа мрежа многу заработуваат локалните шверцери. Ние не можеме да влегуваме по куќите, не знаеме кој што како прави. Но тие информации кои што доаѓаат од една страна е дека биле во куќа. Куќата била во истото село. Каде, што и како, тоа понатаму е работа која што полицијата ја решава заедно со нив. И оди во спасувачка мисија на останатите или да ги гони криумчарите, како што имавме нели пред отприлика 2 месеци. Една акција каде што беа уапсени доста криумчари во Лојане и од тогаш трендот на криумчарење се намали многу повеќе за разлика од ваксините. Тоа ни го спомна бегалецот, вели дека они барале од него семејството да му пушти плюс 800 евра, бидејќи он платил само 200, за да може на Western Union, на негово име, за да може да ги подигнат, за да може да продолжи понатаму. Балканската рута на шверц со мигранти започна на крајот на 90-тите по завршувањето на војните во поранешна Југославија. Шверцот се одвиваше постојано. Во една акција на полицијата во 2005 година беше уапсен Блажи Иванов, вработен во полицијата и брат на сегашниот претседател Ѓорѓе Иванов. Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија ја побара кривичната пријава од МВР за нивниот вработен Блажи Иванов, но до затворањето на овој документарен филм не ја добивме пријавата од МВР. Блажи Иванов беше спроведен во полициската акција со кодно име Југ.